трибините на градскиот стадион ќе бидат реконструирани и целосно завршени наредната година, дециден е градоначалникот на општина Штип Иван Јорданов. Вели дека веќе имаат готов проект за завршување на веќе постоечките трибини, кои сега се користат, ама се во лоша состојба. Се чека завршување на западната трибина од ФФМ, за истите да се користат од публиката, и веднаш потоа започнува реконструкција на останатата трибина од источниот дел на градскиот стадион. Освен ова, ќе се работи на нова атлетска патека. Овде би напоменал дека и довршувањето на градскиот стадион, на трибината која што е останата на градскиот стадион, исто така ќе започне во 2024 година. За ова веќе имаме готов проект. Во план е да се исто така направи и да се реконструира атлетската патека на градскиот стадион и на тој начин да се заокружи реконструкцијата на градскиот стадион во една целина. Реконструкцијата на западната трибина на градскиот стадион започна во 2020 година, со тенденција да се реконструира и источната со средства од општина Штип. Колку финансиски ова ќе чини општината ќе се знае дополнително, вели Јорданов. Инаку во изминатиот период се асфалтираше и пристап на уличка кај стадионот, со што се работи на подобрување на условите и за играчите и за самата публика.